Что я не видел его страна, то я не видел фибадет. Вели Ибн Каймер Джози, невидливите и бадетни се поважни од видливите, а тие се поврзани како глава и тело. И тоа е важно, и тоа е важно. Невидлив и бадет е аль-мехабда, сакање на Аллах. Невидлив и бадет е искреност во Аллах. Невидлив и бадет е сабур внатрешно. Невидлив и бадет е теваккул, подпирање на Аллах. Подпирање на Аллах за джелле. Невидлив и бадет е рида, задоволство со Аллах. Задоволство со Аллах за джелле. Овие се ибадети. Ибадети се. И многу поголеми од видливи ибадети. И затоа Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем во хадис кој го бележи имам Тирмизи, хадис добар, рекол: правил дова Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем. Види каква дова правил Пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем. Аллахума инни асалука хуббак. О Аллах, јас те молам да ми ја подариш твојата љубов. Видимо, секој нешто има љубов и сакање. Има љубов кон жена, има љубов кон деца, има љубов кон пари, има љубов кон дунјалук, има љубов кон позиција, кон кариера, кон слава. Меѓутоа, сите овие видови на љубов се љубов, меѓутоа различно се манифестираат и се одразуваат и се искажуваат. Па Пејгамбер со селем вели: Аллахуме инни асалука хуббак. О Аллах, јас те молам да ми ја подариш твојата љубов. Ва хубба мен јухиббук. И љубовта на оние кои тебе те сакаат. Вал амала јубаллигуни хуббак. И да ми подариш дело со кое ќе јас текнам твојата љубов. Овие се големи зборови. Овие не се суфиски, дервишки работи. Зашто некој, ако зборуваме се за љубов спрема Аллах, ќе чуат дервишка работа. Не, не. Ако додека се дошло во џамија, од љубов спрема Аллах, ти уживаш. Ти гледаш овде кај Аллах дар во тебе и во твоје срце и твоје спокој. Бидејќи спокој не можеш да најдеш. Ни дома, ни на работа, ни во кафана. Никаде не можеш да најдеш спокој. Ама во Аллахова куќа ќе најдеш спокој. Зошто? Бидејќи ехабул билад, ова е најсакано место на земја. Најсакано место на земја се Аллаховите кучи. О Аллах, те молам за твојата љубов. Љубовта на оние кои тебе те сакаат, вал амеле, јубелигуни хубе. И Аллах, те молам за љубов на дело, да ми подариш некое дело кое ќе сакам, ќе го правам и тоа дело ќе ме однесе во твоје сакање. Гледам сега овој пример. Овој пример не е од време на Пејгамбер. Овој пример не е од време на Тавиин, на првите златни генерации. Овој пример е наш, од тог ти си. Од непознат човек, анонимен човек, кој кога некој е дело, ќе го направи заради Аллах, или заради љубов спрема Аллах, Аллах прави чуда. Валлахи биллахи. Овој човек ми кажа, директно, во очи, и му верувам 100%, пошто го знам човекот, неговата честност, неговата вера, и неговата, значи, физиономија, и неговиот карактер. И као оќе работев во Тирана. Работе во Тирана неколку месеци фасади. Газда од Призрен, по име Морина, не ми го платил хакот. 1800 евра. Не ми го платил. И ја вика еден ден, ме фаќа нервоза, како ќе работам, кога не сум платен. Ме ме игра, ме влече. И земав карта за Струга. Карта за Струга. Резервација во 8 саат, Тирана, Струга, на вечер. Кај 2-3 саат шетам по улица низ Тирана, чекам да дојде 8 саат на вечер, и додам на автобуска, да дојдам за дома. И кога одеше попат во Тирана, кога гледам една тезга. Тезга, луѓе, двајца, на тезга продаваат чоколадчиња, бананчиња, тортичиња, смоки, соленки, значи ситни работи. Реков ќе застанам, ќе земам нешто ситно. Ека не знам добро албански. И кажам, ова са пари, колку пари? Е, врече, ти си нашинец. Тие што продавале на тезга, биле наши муслимани,
от оној делот кој зборуваат македонски. Значи, Торбеш или Горани, без оглед. Значи, наши луѓе. Видите, во Албанија има доста села, најмалку има 9 села. Што се муслимани, а зборуваат нашински, а исто така нормално албански бидејќи живеат во Албанија. И рече, фатив муабе со нив. Кај си, што си, што правиш, што работиш? И така натаму. Во еден момент доаѓа една жена 60 година. Доаѓа жена 60 годишна. На неа знаци на сиромашна. На неа знаци на питачка, на просјачка. Ја им викам, речете и на женава, нека земе од тезгава што сака, ја ќе платам. А валла и речоќа, имав повратна карта и само 200 лека. А 200 лека се прилично евро и пол на нашински. Значи тоа се околу 100 денари. А бидејќи тезга, ситни работи, реков, овие 200 лекои, ќе ја купам на женава. И викам на жената, тој не знае добро албански, речете и нека зема од тезгава што сака, ја ќе платам. Зема и чипс, моки, чоколадче, бананче и така натаму. И таа им вели ним на албански, да слушам, неам потреба за овие работи. Мене ми требат пари. Па тој вика човек, му вика, не сака вика овие работи, сака пари. Нема проблем, јас сум учинал ние да ги дадам. И ги земам, вика, валлахи пилне. Ги земам тие 200 лека, значи 100 денари по наше. И ја дам нези. Таа ги зема и крева раце кон небо, вика. И на албански вика, прави тоа. О, зот, ја пијачка дон. О, Боже, дади му што сака, дай му здравје, дай му береќе, чувај му фамилија. Така на тоа. И рече, после пола сат, тргнувам со автобус. За таму, во центар. Кога гледам телефон, газдава шефа Морина му селва. Значи, газда од Призрен со фирма во Албанија и прави фасади. Кај си бе? Значи, нова улица. Застани веднаш. Со автобусом, веднаш првата станица застани. И валле биле застанав. Слегов. Се симнав од автобус и чекам. За 5 минути дојде со джип. Влезе. Им бренда. Влегов натре и ме носи право банка. Дали пак? Чекај малку. Застанав. Во джип, влезе во банка, так, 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 1800 евра излаѓа, бојно. Чекај, чекај, јас те молам, со денови, со месеци, дај ми ги пари, ти не ми ги даваш пари. Јас земав повратна карта во 8 сат за струга. Што те натре да ми даеш? Значи, не знам. Како ме не даеш? Па речи, има еден сат, нешто ми влезе, нешто ми влезе во срце. Чекај, филен човек, ти не мога имаш платено хакот. Како тоа? И рече, ми дојде страв во душа и веднаш ми текна на тебе. И затоа те побара на телефон. Валлахи ми се најажи кожа. Бидеше баш токму пред тој еден саат, јас тогаш ја израдував таа питачка, таа просечка. Уа, дали е можно? Можно е. Дали е можно? Можно е. Пошто пејгамбер салаллаху алейхи васелем вели, والعمل يبلغني حبك. Аллах, натерај ме, научи ме да направам дело со кое ти го сакаш. А кога Аллах ќе те засака, кога Аллах ќе те засака, ќе направи прво да бидеш сакан на небо кај мелеците, да бидеш сакан кај Аллах, фумме јудол кабулу филерт, и прави Аллах и на земјата да те сака. Па Аллах се учел не прави сите работи да одат во твој хајр, во твое добро, пошто Аллах те засака. Кога Аллах ќе те засака, ќе те упати на тујбе да направиш. Кога Аллах ќе те засака, ќе те острани од некоја несреќа. Пример, си требало да патуваш со авион или со автобус. Аллах ќе направи да не стигнеш на автобус. А тој автобус што ќе патува, да направи судар, сите да загинат, а ти не се качил, да останеш жив. Аллах ќе те сака. И затоа, мехабетуллах, љубов кон Аллах е голема работа. Тоа е поголема од секоја